Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани, добар ден. Се наоѓаме пред 90 на минути од новото издание на емисијата Македонски глас на Македонското црковно радио од Детройт. Јас сум Небојша Карапеовски и еве што ви подготвив за денес. Не смееме да влеземе во грчко сценарио. Година или две можеме само да ги дуваме платите во администрацијата, ама после ќе нема ни за плати, ни за пензии, вели министерката за финансии Гордана Димитриевска-Кочовска. Митко Бојмацалиев спречил да се вработи најдобрата студентка од факултетот за безбедност. Наредил да се повлече договорот за работа, што министерот веќе го потпишал. Одлуката на судијата за случајот со Рамадани е неразбирлива. Ова е доказ дека се потребни неодложни реформи, вели министерот за правда Игор Филков. Под мотото Обединети за Преспа, викендов се одржа форум за развој на Преспанското езеро. Промотивен настан во Тетовската болница. Државни функционери зборуваа на македонски јазик, дури кога беше тоа од нив побарано. Репрезентативка на Колумбија го засилува женскиот фудбалски клуб Љуботен. Во Тетово уште 3 нејзини сонароднички. А за самиот почеток и веста дека по повод Денот на армијата 18 август вечерва во 19 часот во Скопската касарна Илинден ќе се изврши почесна артилериска стрелба со истрелување на 10 плутони од артилериски орудија од состав на артилерискиот баталјон на армијата. Централната свеченост по повод Денот на армијата ќе се одржи во Охрид утре со почеток во 10 часот во присуство на највисокиот воен и државен врв. Со пригоден говор на присутните ќе им се обратат претседателката Гордана Силјановска-Давкова и министерот за одбрана Владо Мисајловски. На свеченоста ќе се изврши и церемонија на примопредавање на должноста началник на генерал штабот на армијата, како и обраќање на досегашниот началник на генерал штабот, генерал подполковник Васко Ѓурчиновски и новопоставениот началник на генерал штабот, генерал мајор Сашко Лавчиски. На свеченоста се поканети и се очекува да присуствуваат претседателот на владата Христијан Мицкоски, министри од владата, пратеници од собранието, поранешни министри за одбрана и началници на генерал штабот, пензионирани генерали, високи гости од повеќе институции во републиката, командантот на националната гарда на Вермонт, дипломатскиот кор во Република Македонија и други. Nemam fucking poke. Što zboriš, bre? Nemam fucking vake. Što zboriš, bre? Јас сум бате камионџија, пење, роке, се по тие пусти патишта, душава на нафта мириса, само една имам утеха, да си седнам ладна мејана. Стискам, не го жалам, а и вози мајсторе, мејана да се стигне, да се пие лупува, да се бајле лудува. Имаш камиони, правиш милиони, но со мене не си играј, душа ке те боли. Имаш камиони, јахти милиони, но со мене мери сечи кој ли ке те лечи.
Зе су минал сито решето. Ženi, pari, Boga mi autostopetki, Tije mi se ne znam najslatki, a malem za kamionči, Bavite mladi pejački, Gas stiskam nego žalam, a i vozi majstore, Mejana da se stigne, da se pije lukuva, da se bajle luduva. Maša, imaš kamioni, praviš milioni, no so mene ne sigraj, duša ke te boli. Imaš kamioni, jahti milioni, no so mene meri seči, koji like te leči. Imaš kamioni, praviš milioni, no so mene ne sigraj, duša ke te boli. Imaš kamioni, jahti milioni, no so mene meri seči, koji like te leči. Министерката за финансии Гордана Димитриевска-Кочовска во моментот е најнеомилената министерка во владата на Христијан Мицковски. Таа е чувар на државната каса и судејќи според изгласаниот ребаланс на буџетот, наспроти фактот дека државната сметка е зголемена и на расходната и на приходната страна, таа се обидува сериозно да ги намали трошоците во прекубројната и лошо организирана јавна администрација. Тоа е една од темите за кои министерката за финансии Димитриевска-Кочовска отворено со конкретни примери говори во подкастот на Плюс Инфо. Во интервју со новинарот Бранко Геровски таа зборува најмногу за својот ресор во кој, како што вели, работаат 550 луѓе, а според исказите на самите вработени може без проблеми да функционира со 300. Таа отворено сведочи и за манипулациите со платите и со трошоците во проектната единица на Светска банка во ова нејзино министерство. Во буџетските проекции таа го скрати буџетот на владата за околу 20 милиони евра. Кога добро се анализираа работите, навистина доаѓаме, а и во иднина ќе доаѓаме до многу големи заштеди. Да, ми ја отежнуваат сите работата, веројатно не сум омилена меѓу моите, ама мора еднаш за секогаш да воспоставиме правила. Најважно ми е да имам поддршката од премиерот, бидејќи ние така функциониравме и во партијата и кога бевме во Елем. Ние велиме, не треба никому да муускратиме ништо, но секој треба да добие она што му следи по закон. Не може некој од нас, народски кажано, да не прави будали, вели Димитриевска-Кочовска. Таа укажува на превработеноста, но и на големи неправди во платите во разни институции. Во здравството, например, област во која ситуацијата е очајна, секретарката на една институција со години земала плата од 98.000 денари. Во Министерството за одбрана, например, имате правник кој има дупло поголема плата од правникот во Министерството за финансии. Во Министерството за култура пак имате ненормално високи плати, а многу луѓе неодатни на работа. Имаме, например, актер со плата од 120.000 денари. Во Македонскиот народен театар половина актери работаат, а половина не, а платите се 60.000 денари и нагоре. Кустос во музеот во Кавадарци има плата од 72.000 денари, а библиотекарката повеќе од 65.000.
Министерката се подготвува за сериозен и принципиелен разговор со синдикатите од јавниот сектор кога ќе дојдат на дневен ред платите. Пред да разговараме за платите, ние со нив треба да договориме една друга работа. Што ќе правиме со оној дел од администрацијата што не работи? Тие луѓе мора да станат свесни дека мора да работаат. Има еден дел од администрацијата кој што е многу оптоварен, а кој што за жал има многу мали примања, но има и такви кои што не работат ништо. За мене е неприфатливо да разговарам топтан за сите заедно. Од друга страна, состојбата во економијата е алармантна во секој аспект. Компаниите се соочуваат со сериозни проблеми, а ние без нив не можеме да функционираме. Ако во администрацијата зголемуваме плати без да водиме сметка за овие нешта, прашањето е до кога ќе одиме така. Со ваквиот начин на однесување како досега, ние можеме да тераме уште година до две и потоа ќе ни се случи грчкото сценарио, а тоа значи принудна управа и намалување на платите и на пензиите, вели Кочовска. Таа отворено зборува и за тоа како се манипулира со парите за капитални инвестиции. Таа го брани својот личен став, линеарното зголемување на пензиите да стане постојан метод. Со министерката за финансии Плюс Инфо разговараше и за идеите за ангажирање на така наречен мртов капитал на граѓаните за сивата економија, идеите за фискална амнестија на парите кои сега се под перница или во странски банки, за укинување на кешот и за дигитализација на финансиските услуги и за други важни прашања.
Митко Бојмацалиев, како поранешен шеф на кабинетот на министерот за внатрешни работи, доби кривична пријава од Министерството за внатрешни работи поради тоа што издал наредба да се повлече потпишан договор за вработување со една од најдобрите студентки од Факултетот за безбедност. Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди до надлежното основно јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесе кривична пријава против Митко Бојмацалиев и МС поради постоење основи на сомнение дека сториле кривично дело, повреда на правата од работен однос. Прво пријавениот Бојмацалиев, виш полициски советник за контрола, надзор и превенција на полицијата, стандарди и управување со квалитет во БЈБ, а во моментот на сторување на делото на работно место државен советник, шеф на кабинетот на министерот за внатрешни работи, и второ пријавената МС, началник на секторот за управување со човечки ресурси, стручно оспособување и усовршување во оддел за правни работи и управување со човечки ресурси, не придржувајќи се на законските одредби од Законот за внатрешни работи, кои се однесуваат на засновање на работен однос, повредиле, одзеле или ограничиле право што на работникот му припаѓа. Како што соопштува полицијата, Бојмацалиев свесно и со намера да не се склучи договор за работа помеѓу Министерството за внатрешни работи и СТ од Прилеп на 27.10.23 и издал наредба на второ пријавената МС да го повлече веќе изработениот, потпишан од Министерот за внатрешни работи и заведен во писарницата на МВР договор за работа со СТ. Второ пријавената МС постапила по издадената наредба од прво пријавениот и го повлекла веќе изработениот и потпишан договор за работа. На тој начин тие на СТ и го одзеле и ограничиле правото да заснова работен однос во Министерството за внатрешни работи како дипломиран криминалист на Факултетот за безбедност во Скопје. Таа била вклучена во постапката за вработување како еден од најдобрите студенти и по препорака на деканот на Факултетот за безбедност. Успешно ги поминала сите фази од постапката за вработување и ги исполнила сите потребни услови за заснување работен однос во Министерството. Одделот за внатрешна работа, криминалистички истраги и професионални стандарди против Бојмацалиев и МС ќе поднесе предлог за поведување на постапка за кршење на работниот ред и дисциплина и ќе изрече задолжителни мерки да бидат отстранети од работното место до завршување на дисциплинската постапка. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.
Министерот за правда Игор Филков во изјава за телевизијата Канал 5 за случајот со Блерим Рамадани кој избега од куќен притвор, рече дека одлуката на судијата Пајазит Пајазити е неразбирлива и не е во согласност со досегашната пракса. Го повика судскиот совет да одржи вонредна седница на која би се разгледувало ова прашање со цел во иднина да не се повторуваат исти или слични грешки. Филков вели дека последниот случај со поранешниот припадник на ОВК Блерим Рамадани е еден од низата во кој јасно се осликува актуелната состојба во судството. Одлуката на судијата Пајазит Пајазити е неразбирлива и не е во согласност со досегашната пракса. Затоа и довербата на граѓаните во судството, правосудството и обвинителството е на рекордно ниско ниво. Оваа судска одлука Рамадани да биде префрлен од затворот Шутка во домашен притвор е уште еден доказ дека се потребни неодложни реформски процеси во судството и правосудството и градење на еден систем во кој ќе има еднаква правда за сите. Во тој систем мора да доминираат вистински професионалци, а не партиски послушници. Изненаден сум што на денешната седница на судскиот совет не се отвори и прашањето за случајот со Блерим Рамадани. Очекував да бидат разгледани сите докази, аргументи и факти за одлуката на судијата Пајазит Пајазити. И секако доколку бидат утврдени било какви неправилности и недоследности во постапката и процедурата или пак бидат утврдени влијанија при носењето на судската одлука, истиот да биде санкциониран и разрешен од функцијата. Го повикувам судски совет да одржи вонредна седница на која би се разгледало и ова прашање со цел во иднина да не ни се повторуваат истите или слични ситуации, изјави Министерот за правда Игор Филков. Si kraj mene, ne znam zlato da li znaeš, duša davam za tebe. Kako voda ti me gasiš, koga gorak pusti me. Ne znam zlato da li znaeš, nema život bez tebe. Moja kraljice, ubavice, za mene si, melem na srce, gdje te čuvam ja, samo za mene. Moja kraljice, ubavice, za mene si, melem na srce, gdje te čuvam ja, samo za mene i zajedno da ostavime. Može za mene ke kažat, дека сум мераклија, дека не можам да сакам една жена до века. Немој злато да те лажат, имам срце планина, како скроен сум за тебе, чиста душа балканска. Моја кралице, убавице, за мене си, melem na srce, ќе те čuvam ja, samo za mene i zajedno da ostarime. Moja kraljice, ubavice, za mene si, melem na srce, gdje te čuvam ja, samo za
Ке те чувам ја само за мене и заедно да остариме. Моја кралице, убавице, за мене си мелена срце. Ке те чувам ја само за мене и заедно да остариме, и заедно да остариме. Маркетинг. Максис Дели е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Максис Дели е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши нарачки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Максис Дели можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така Максис Дели ги продава своите приватни заштитни знаци Максис Meats, Градина и Сонце. Максис Дели се наоѓа на 4160 15-та милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Максис Дели. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Маркетинг. На корија прва роса штом ке падне на ливање. Цело село, кога слави ден Господов, да ме скриеш во срцето, во душата, во некој спомен стојне од млад.
dosta vo belino ki milo rasuteni. Da si lečam stari rani i patila, da me skriješ od komši, od luje to, mlad si pojdo, star se vrati, libe stojanke, star se vrati, stojne moje i siroma. Под мотото Обединети за Преспа од 12 до 14 јули на брегот на Преспанското езеро во Претор се одржа форумот за развој на Преспа, кој обедини граѓански организации како и сите други релевантни фактори од трите држави кои ги делат водите на ова езеро. Невладини организации и општините од трите земји кои ја делат Преспа како организатори на овој настан се обединуваат за спас на овој уникатен екосистем. Преспанското езеро и неговиот уникатен и богат екосистем се во длабока криза која представува опасна закана за овој регион, познат по богатството на своите природни ресурси. Преспа ја делат Македонија, Албанија и Грција и ниту една од овие три држави сама за себе не е во можност да развие систем кој ќе го спречи се поголемото повлекување на водите од езерото, предизвикано од климатските промени, но и од човечкиот фактор, информираат организаторите на форумот. На форумот во Претор гости беа и представници на фондацијата на езерото Констанц, кое заедно со Преспанското езеро се единствени езера во Европа чии брегови се протегаат на територијата на три држави. Во случајот на езерото Констанц, тоа се Швајцарија, Германија и Австрија. Оваа фондација има повеќе децениско искуство во одржување на единствениот екосистем на езерото Констанц. На форумот за развој на Преспа, гостите од овие три држави ги презентираа своите искуства од начинот на кој работаат заеднички за заштита и унапредување на екосистемот на езерото Констанц. Една од точките на дневниот ред е и можноста за здружување на сите потенцијали од Македонија, Албанија и Грција за заеднички настап на туристичките берзи, каде што Преспа ќе биде понудена како единствена дестинација која нуди посета на едно езеро и три држави, велат од форумот за развој на Преспа. И покрај граѓанските организации на форумот учествуваа и градоначалниците од трите општини во трите држави по чија надлежност се водите на Преспанското езеро. На отворањето на форумот присуствуваа и министрите за екологија и европски интеграции, како и амбасадорот на Европската унија во Македонија Дейвид Гир. Форумот воедно беше иницијатива на заедничка платформа за меѓусебна соработка меѓу граѓанските организации од регионот на Преспа со цел заеднички да конкурираат во повиците за искористување на Европскиот фонд за Преспа тежок 18 милиони евра, а наменети за одржување и развој на богатото природно богатство и цивилизацијски значајно културно наследство. Средствата од овој фонд на Европската Унија, ЕУ за Преспа, ќе бидат искористени и за изградба на инфраструктура на граничниот премин Маркова нога на брегот на Преспанското езеро, кој ги поврзува Македонија и Грција, се вели во соопштението за настанот. Од овој Европски фонд, кој го финансира и одржувањето на форумот за развој на Преспа, одвоени се и финансиски средства за поддршка и развој на руралниот туризам и земјоделието.
na večera, jaden sum bre bela Jano i prejaden. Nemoj da me kaniš dušo na pijenje, pijen su bre srce moje i prepijem. Ako smeš bela Jano pokani me, lele Jano bela Jano na ljubenje, ke ti ljubam beli gradi Kulabici, pa da umram bela Jano ić ne žalam. Nemoj da me kaniš Jano na šetanje, cel svet sum go šetal Jano i prošetal. Nemoj da me kaniš Jano na muabet, ako zbori toj što gori ke izgori. Ako smeš bela Jano pokani me, lele Jano bela Jano na ljubenje, ke ti ljubam beli gradi Kulabici, pa da umram bela Jano ić ne žalam. Ako smeš bela Jano pokani me, lele Jano bela Jano na ljubenje, ke ti ljubam beli gradi Kulabici, pa da umram bela Jano ić ne žalam. Ako smeš bela Jano pokani me, lele Jano bela Jano na ljubenje, ke ti ljubam beli gradi Kulabici, pa da umram bela Jano ić ne žalam, pa da umram bela Jano ić ne žalam. Во клиничката болница во Тетово беше организирана промоција на реновираните простории кои се наоѓаат во зградите на интернистичкиот и хируршкиот блок. На промоцијата почнаа да зборуваат директорот на болницата Агим Бериша и министерот Арбен Таравари, обраќајќи се само на албански јазик, а на македонски јазик се обратија дури откако беше тоа побарано од нив. На првиот кат на интернистичкиот оддел беше откриена и поставена информативна табла за тоа кои простории се реновираните, но написот е само на албански јазик. Со донација на компанијата Еколог се направи реконструкција на интернистичкиот оддел, амбуланти и на прв кат и дел од амбулантите во хируршкиот блок. Зградата е варосана од двете страни. Надворешниот дел, односно зидот и паркингот, исто така се направени и во иднина се надеваме дека пак ќе продолжиме вака со компанијата Еколог и господинот Дестани, кој е човек со волја да помага и ние треба да го искористиме тоа, изјави доктор Агим Бериша, директор на клиничката болница во Тетово. И од други компании ќе се бара да бидат општествено одговорни и да донираат за реконструкции на болничките објекти, рече министерот за здравство Арбен Таравари.
Си имаме наши проекти кои ќе ги тераме, но секогаш се добредојдени проекти со кофинансирање од компании кои се успешни во Република Македонија. Уште еднаш им посакувам што побрзо да закрепнат пациентите во овие навистина одлични услови во Општата болница во Тетово. Како Министерство за здравство, јавно уште еднаш би сакал да му се заблагодарам на господинот Дестани од компанијата Еколог и се надевам дека вакви инвестиции ќе има и од други компании низ целата територија на нашата држава, рече министерот за здравство Арбен Таравари. Of aman aman, sovke na tatko, nagrada gumendra. Of aman aman, Bela Sofio, nagrada gumendra. Stani che
Marketing. Maxis Deli е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Maxis Deli е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши нарачки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Maxis Deli можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така Maxis Deli ги продава своите приватни заштитни знаци Maxis Meats, Градина и Сонце. Maxis Deli се наоѓа на 4160 15-та милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Maxis Deli. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Marketing.
Станарите од 4 згради на улица 114, познати како Чешел, во самиот центар на Тетово, ги отстраниле лимените гаражи откако такви решенија добиле од Општинскиот инспекторат, советување дека просторот ќе се уреди како паркиралиште, но бидејќи ништо не е направено, местото сега наликува на депонија. Особено револтирани се станарите од 4-та зграда кои го испочитувале добиеното решение на општината, ги размонтирале гаражите уште пред неколку недели. Општината досега не направила ништо, па празниот простор е искористен само од несовесни граѓани кои оставаат смет. Ни дадоа решение да ги отстраниме гаражите со рок. Од тој рок има поминато повеќе недели, нив никаде ги нема и наместо зонски паркинг стана депонија. Ние од општината ништо не добивме, а побараа да се отстранат гаражите со рок од 7 дена. Ние го испочитувавме тоа и сега доаѓаат со возила, ги паркираат, фрлаат 2-3 вреќи ѓубре и си заминуваат. Општината што сака нека направи само да го среди ова. Да, ни треба паркинг, бидејќи имаме доста возила, а доаѓаат и возила од страна. Нека се стави рампа или сами да ставиме да се реши еднаш за секогаш проблемот, вели Горан Николовски, станар од зградите Чешел. Неговиот сосед Јонус Даути објаснува дека нивната третата поред зграда го има приватизирано дворното место, но сега поради ситуацијата купиштата смет се оставаат и во нивниот простор. Ние од вториот влез, вкупно 16 собственици, имаме купено 1400 до 1500 квадратни метри наше земјиште и тука не може да се прави паркинг. Ние бараме да се расчисти ова ѓубре, а луѓето ги натераа со сила да ги рушат гаражите и сега тука се остава ѓубре. Да се расчисти и да ни дозволат да поставиме ние рампа, да нема диви паркирачи овде, да си влегуваме и да излегуваме. Нека дојдат од општината да го расчистат ѓубрето како што ветуваа во предизборната кампања. Доаѓаат избори и нека му ја мислат дали ќе добијат глас тука. Треба да се реши овој проблем. Не може да се прави паркинг на туѓо земјиште. Нека им се дозволи на луѓето да си го купат земјиштето останатиот дел и ние да си поставиме рампа, вели Јонус Даути. Никола Глигориевски подсети дека од секогаш во Чешел имало метеж поради паркирање на возила. Со оглед дека е во центарот на градот, сите таму доаѓаат да најдат бесплатно место за паркинг и тој смета дека треба да се уреди просторот како паркиралиште со цел да се воведе поголем ред. И покрај прашањата на определени портали од општина Тетово како ќе се надмине ситуацијата во овој дел на градот, општина Тетово не праќа одговор. Ne mi go laži Georgi
и веќе познатите тулумби, баклави и разни други сладкарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасечко печење на паун. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586 739 6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специјалитети до вашите домови. Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко. Звезди се кријат. Гробиштата Guardian Angel ви ја представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel, каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800 275 9574 во Guardian Angel Cemetery. Маркетинг.
Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. И пред самиот крај, еве една вест од спортот. Женскиот фудбалски клуб Љуботен летово доби интернационални засилувања од Колумбија и Србија, како и неколку домашни фудбалерки. Најновата фудбалерка Ингрид Видал, репрезентативка на Колумбија со 54 настапи и 11 голови. Таа доаѓа како позајмен играч од клубот Америка де Кали. Ингрид во своето портфолио има репрезентативни настапи на светското првенство, олимписки игри, пан-американски игри, како и клубските во Конмебол Либертадорес Фемина. Со Ингрид нападот станува супер силен и вистинска опасност за сите не само во домашното првенство, туку и во престојните настапи во Лигата на шампионките. Ингрид Видал неоспорно ќе биде најзвучното и најквалитетно име кое досега има настапувано во Македонија, како според квалитетот, така и според нејзината биографија, посочуваат од женскиот фудбалски клуб Љуботен. Во Тетово веќе пристигнаа и нејзините сонароднички од Колумбија: Паула Алехандра Валбуена, Карина Мичел Бермудес и Александра Карен Родригес. Женскиот фудбалски клуб Љуботен се засили и со Нина Миленковиќ од Србија, а од македонските клубови доаѓаат Александра Јовановска од Шкендија, Настасија Накова од женскиот фудбалски клуб Скопје и Данче Карпузовска од Вардар. Женскиот фудбалски клуб Љуботен 3 години поред е првак на Македонија, а 2 години има и двојни титули со оглед на освоените куп надпреварувања.
Почитувани, тоа би било се што ви подготвивме во ова издание на емисијата Македонски глас на Македонското црквено радио. Ви посакувам пријатен ден, а во катчето за најмладите да ја чуеме приказната Волшебното цветче. Пријатно! Волшебното цветче. Си било едно девојче по име Женја. Еднаш мајка ја испратила во продавница да купи гевречиња. Купила Женја 7 гевреци. 2 со сусам за тато, 2 со афион за мама, 2 со шекер за себе и едно мало розово геврече за незиното мало братче Павлик. Ја зела Женја кесичката со гевречиња и тргнала на кај дома. Си оди така таа и гледа натаму наваму, ги чита плакатите, ластовиците ги брои. А по неа си оди едно куче и ги јаде сите гевречиња. Оние на тато со сусам, на мама со афион, па и нејзините со шекер. Почувствувала Женја дека кесата со гевречиња и станала премногу лесна. Се завртела, но веќе било доцна. Кесето си се вее празно, а кучето го јаде последното, розово геврече на Павлик, и се оближува. Ах, лошо куче, извикала Женја и почнала да го брка. Трчала, но не го стигнала кучето и се изгубила. Гледа наоколу, местото не го знае. Големи згради нема, се само мали кукички. Се исплашила Женја и почнала да плаче. Одеднаш пред неа се појавила една старица. Девојче, зошто плачеш? Женја и раскажала на старицата се поред. И паднало жал на старицата, па ја одвела Женја во својата градина и вели: Добро де, не плачи, ќе ти помогнам. Јас немам ни гевречиња, ни пари, но затоа во мојата градина расте едно волшебно цветче, кое може да ти ги исполни сите желби. Знам дека си добро девојче и дека сакаш да гледаш наоколу. Ке ти го подарам цветчето и тоа ќе среди се. Потоа старицата искинала едно гранче и дала на Женја едно цветче налик на вртипоп. Цветчето имало 7 продзирни ливчиња, секое со различна боја: жолта, црвена, зелена, сина, портокалова, виолетова и тегет. Ова цветче, рекла старицата, не е обично. Тоа може да ти исполни се што сакаш и што ќе посакаш. За да ти исполни желба, треба да искинеш едно ливче, да го фрлиш и да кажеш: летај ливченце од запад на исток, кон север и кон југ. Врати ми се, направи круг. На земјата ти падни, мојата желба да се исполни. Кажи што сакаш да се случи и така ќе биде. Женја љубезно и се заблагодарила на старицата, излегла од градината и тогаш и текнало дека не го знае патот до дома. Сакала да се врати во градината и да ја замоли старицата да ја одведе до најблискиот полицаец. Но повеќе ја немало ни градината, ни старицата. Што да се прави? Женја веќе била подготвена да заплаче, дури и носот го намуртила како хармоника. Но тогаш и текнало за цветчето. Ај да видам што може да направи цветчево. Женја веднаш го искинала жолтото ливче, го фрлила и рекла: летај ливченце од запад на исток, кон север и кон југ. Врати ми се, направи круг. На земјата ти падни, мојата желба да се исполни. Сакам да сум дома со гевречиња. Не успеала ни да се доискаже, а веќе се нашла дома со гевречиња во раката. И ги дала Женја гевречињата на мајка си и си помислила: ова е навистина прекрасен цвет. Треба веднаш да го ставам во најубавата вазна. Женја била малечка, па затоа се качила на едно столче и сакала да ја земе омилената вазна на мајка и што стоела на последната полица. Во тој момент коза Белја низ прозорецот видела како летаат ластовички. Се разбира, Женја сакала да дознае колку се, 7 или 8. Ја отворила устата и почнала да чита, дофаќајќи ја вазната со прстињата, а таа паднала и се скршила. Повторно скрши нешто, трапавке, викнала мајка и од кујната. Да не ми ја скрши мојата омилена вазна?
Не, мамичке, ништо не сум скршила, така ти се причуло, викнала Женја. И бргу го скинала црвеното цветче, го фрлила и рекла: Летај, ливченце, од запад на исток, кон север и кон југ, врати ми се направи круг, на земја ти падни, мојата желба да се исполни. Вазната на мама нека биде повторно цела. Не докажала, ете ти, парчињата почнале да се спојуваат. Дошла мајка и од кујната и гледа дека незината вазна си стои на место. За секој случај мајка ја искарала со прстот и ја испратила да се игра во дворот. Отишла Женја во дворот и гледа момчињата си играат пирати. Седат на стари штици, а во песокот ставиле една палка. Дечиња, ќе ме примите и мене да си играм со вас? Како да не? Не гледаш дека ова е северниот пол? На северен пол не примаме девојчиња. Како да не северен пол? Ова се обични штици. Не се штици, туку санти мраз. Оди си, не пречини, имаме работа. Значи нема да ме примите, а? Нема, оди си. Па и не сакам да ме примите. Јас без вас ке одам на северниот пол. Само некако на вашиот, туку на вистинскиот. А на вас, еве ви шипинки. Си се тргнала Женја настрана покрај вратата, го зела волшебното цветче, го скинала синото ливче, го фрлила и рекла: Летај, ливченце, од запад на исток, кон север и кон југ. Врати ми се, направи круг, на земјата ти падни, мојата желба да се исполни. Одведи ме на северниот пол. Не успеала ни да докаже, а одеднаш силни ветришта се појавиле. Сонцето исчезнало, ноќ се сторила, а земјата се стркалала под незините нозе. Женја, облечена во летно фустанче, со голи ноџиња се нашла сама на северниот пол, а таму било ладно, -100 степени. Леле, мајчице, ќе замрзнам, извикала Женја и почнала да плаче. Но солзите й се претвориле во мразулци и свиснале на носето, како мразулците по покривите. Тогаш од зад сантата мраз се појавиле 7 бели мечки и тргнале кон неа. Која од која пострашна? Едната нервозна, втората лоша, третата со беретка, четвртата со остри заби, петтата бесна, шестата накострешена, а седмата била најголема. Женја се преплашила. Го погледнала волшебното цветче, го скинала зеленото ливче, го фрлила и извикала колку што има сила. Летај, ливченце, од запад на исток, кон север и кон југ. Врати ми се, направи круг. На земјата ти падни, мојата желба да се исполни. Сакам сега да сум во својот двор. И одеднаш се нашла повторно во дворот. Момчињата ја гледат и се смеат. Кај ти ема северниот пол? Бев таму. Не видовме, ај докажи. Еве, гледајте, се уште ми виси мразулецот. Тоа не е мразулец, туку мачкино опавче, што ти е? Женја се навредила и решила повеќе да не се дружи со момчињата, па отишла во другиот двор за да се игра со девојчињата. Кога таму, што ќе види? Сите имаат играчки. Некој девојче си има количка, друго топка, трето ролерки, друго пак тротинет, а едно девојче имало голема кукла што зборува со сламена шапка и чизмички. Женја станала љубоморна. Од завист очите й станале жолти како на коза. Аха, добро, сега ќе ви покажам јас кој има играчки. Го извадила волшебното цветче, го откинала портокаловото ливче, го фрлила на земја и рекла: Летај, ливченце, од запад на исток, кон север и кон југ. Врати ми се, направи круг. На земјата ти падни, мојата желба да се исполни. Сакам сите играчки на светот да бидат мои. Во истиот момент кон Женја од сите страни тргнале едно чудо играчки. Се разбира, први дотрчале куклите, кои трепкале со очите и викале без престан: Мама, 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 мама. Од првин Женја се израдувала,
но почнале да доаѓаат толку многу кукли, што го наполниле сиот двор со качињата, двете улици и половина од плоштадот. Невозможно било да се направи чекор, а да не се згазне на некоја кукла. Можете ли да замислите колку врева можат да направат 5 милиони кукли? Но тоа биле само оние кукли од Москва, а куклите од Санкт Петербург, од Харково и од другите руски градови се уште не пристигнале и трчале по сите патишта на Русија. Женја малку и се исплашила, но тоа е само почеток. По куклите почнале да се тркалаат топки, топчиња, тротинети, трактори, автомобили, тенкови, топови. Ролерките сами си возеле и ги газеле нервозните кукли, кои уште повеќе почнале да врескаат. Во воздухот почнале да летаат милиони хеликоптери, авиони и ракети. Од небото почнале да паѓаат плишани падобрани, кои се закачувале на телефонските жици и на дрвјата. Во градот било невозможно да се оди. Полицајците се качиле на канделабрите и не знаеле што да прават. Доста, доста! Во ужас свикала женја, фаќајки се за глава. Доволно е, што ви е? Не ми требаат толку играчки, се шегував, се плашам. Но не можело така. Играчките доаѓале ли доаѓале. Завршиле руските, па почнале да доаѓаат американски. Целиот град бил преплавен со играчки до покривите. Трча женја по скалите, а по неа играчки. Се качила женја на чардакот, а играчките по неа. Потоа се искачила на покривот, бргу го скинала виолетовото ливче, го фрлила и рекла: летај, летај, ливченце, од запад на исток, кон север и кон југ, врати ми се, напреј круг, на земјата ти падни, мојата желба да се исполни. Сите играчки нека се вратат во продавниците. И во тој момент исчезнале сите играчки. Го погледнала женја своето волшебно цветче и кога што ќе види. И останало само уште едно ливче. Ете ти, 6 ливчиња потрошив без да добијам никакво задоволство. Ништо де, во иднина ќе бидам попаметна. Тргнала таа по улицата, си оди и си мисли: што би можела да посакам? Може би 2 килограми карамели. Не, подобро 2 килограми овошни бомбони. Или не, вака ќе направам. Ке посакам половина килограм карамели, половина килограм овошни бомбони, 100 грама алва, 100 грама лешници, па и едно розово геврече за Павли. А што ќе ми се? Да кажеме дека сум посакала и сето тоа ќе го изедам. Ништо нема да ми остане. Подобро е да посакам тротинет. Ама што ќе ми е? Ке се повозам и што потоа? А и момчињата може да ми го земат. Ке се повозат. Не. Подобро да си посакам билет за в кино или за в циркус. Таму е весело. Може би можела да посакам нови сандали. Тоа е убаво, како и циркусот. Ама што е па толку интересно во нови сандали? Можам да посакам нешто многу подобро. Важно е дека не треба да брзам. Мислејќи си така, женја видела едно прекрасно момче кое си седело на една клупа покрај портата. Тоа имало големи сини очи, весели, но смирени. Момчето било мошне симпатично. Забележливо било што не е палавко, па женја сакала да се запознае со него. Без страв, таа му се приближила толку блиску, што во неговите очи можела да си го види своето лице со плетенките распуштени по рамењата. Како се викаш, момче? Витја, а ти? Женја, ајде да си играме брканица. Не можам, куцам. И женја ја погледнала неговата нога во грозна чевла со голема платформа. Колку тажно, рекла женја. Многу ми се допаѓаш, така што со големо задоволство би потрчала со тебе. И ти мене ми се допаѓаш, па и јас би потрчал со тебе со големо задоволство. Но за жал тоа е невозможно. Ништо не може да се направи. Таков ќе бидам сиот живот.
Глупости зборуваш, извикала Женја и го извадила од джеп своето волшебно цвече. Погледни. Со тие зборови таа го скинала последното тегет ливче. За момент му го приближила до очите, потоа го фрлила и со тенок глас кој треперел од среќа запеала: Летај, летај, ливченце, од запад на исток, кон север и кон југ, врати ми се, направи круг, на земјата ти падни, мојата желба да се исполни. Сакам Витја здрав да е. Во тој момент момчето скокнало од клупата и почнало да си игра брканица со Женја, толку убаво што таа не можела да го стигне, колку и да се трудела. Македонско црковно радио Македонски глас под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.